Bravos. A, Nozum. Пуште една. Морај. А, fuck my pussy hard. Very hard. Сега чекај, за човеков што зборува. Ќе се видиме кај чешмана долу. Кај чешмана долу. Ако сакаш и заедно, ќе и предност ќе ти дам. Ама не можам, да бе. Ти разбираш. Сакаш ко мали онака ко правев метрка да ти рече мај една минута пред мене. Ајде. Да ги почекаме? Ајде. Чеде, чеде. Пријателе. Шо вели? Стварно може прв да одам? Шлаго на тортата. Е, така, за на видео. Алал ти вера. Хала, синка. Ни значи. Ни значи, мило е. Ајде, бе го. Одиме. Одиш? А? Мам на хлад. Ајде овде скок. Оп! Ей, педерски!
Опа! Ajde gazda, vrti ture i pozovi neke cure. Cure. Pauza da mamnam? Da. Kako? Kako? Gore, dentro, ovo. Bravo ovde! Vamu! Ajde. Na koji ste kadulo? E ovde kaj vozim, neča. Later.